Prijavljeni dva fizički napadi vo Probištipi i Kočani. Vo Kočani policijski službenici bile napadnati pred ugostителски објект. Имено на 16.8.2021 во 2 часот и 50 минути полициски службеници од полициската станица Кочани го лишиле од слобода 20 годишниот ДР од Кочани заради напад при извршување службени дејствија. Тој бил приведен во полициска станица и по целосно документирање на случајот против него ќе биде поднесена соодветна пријава. Во Пробишти пак 43-годишник нападнал лице на 21 година. Имено на 17.8.2021 во 2 часот и 15 минути во полициската станица Пробиштип, НЗ од Пробиштип го пријавил ИБ од Пробиштип. НЗ бил физички нападнат од страна на ИБ пред казино во Пробиштип. По целосно документирање на случајот ќе биде поднесена соодветна пријава.